Елиф, честитки, играше со искуство како ветеран од првата минута, како и тимот. Менталната подготвеност да се игра едно финале е нешто ново што видовме во македонската репрезентација вечерва. Па, искрено да ти кажам, игравме сите одлично, прекрасно, се боревме на терен како да е последна утакмица. Искрено беше последна утакмица, затоа што ова беше финален натпревар за едно големо натпреварување како што е Европското првенство. А исто така игравме за нас сите, и за цела Македонија, за цела нација, за Бате Горан исто така. И тоа е тоа. Го остваривме сонот на еден од најдобрите играчи на нашата земја и се надевам дека вака ќе продолжиме и понатака. Збор два за случувањата на полувремето. Видовме една сосема поинаква Македонија во вториот дел. Одлучна, тргна по победа, ја оствари и начинот на кој што играше по постигнатиот гол е она што уште повеќе одушевува, таа сигурност и трагањето по втор гол наместо затворање и бранење на водството. Ние уште пред да дојдеме на овој, како да ви кажам, на овој собир, ние бевме сигурни дека ние ќе победиме и ќе успееме од тоа, затоа што знаеме каква прво фамилија сме, второ какви играчи, какви квалитети имаме. Така да само дојдовме по тие три бода и не им оставивме никаков простор за они да размислат на тоа. Така да среќни сме што успеавме да израдуваме Македонија и цела нација. Се надевам дека ова нема да биде последно, затоа што ова е само едно европско првенство, а со ова не се задоволувам ја искрено, затоа што сакам и знам дека ќе биде, можеме уште повеќе, така да се надевам дека во иднина исто така и на светско првенство ќе се пласираме и сѐ понатака. Здрави само.